Почитувани, изборната единица 3 изобилува со прекрасни места кои сведочат за богатата историја на нашата држава. Денеска од Кратово, градот на средновековни кули, подземни тунели, мостови и најстари борови во државата кои датираат од 14 век, ви порачувам да си го чуваме старото, историското, но и да си ја градиме и модернизираме државата. За изминативе 3 години нашата држава стана едно големо градилиште. Се градат патишта, водоводни мрежи, канализации, мостови. И во воренда состојба не застанавме. Продолживме со капитални проекти и тоа со забрзана динамика. Така и помагаме на економијата во многу важен период. Инфраструктурата што ја градиме ќе ни овозможи да се справуваме со кризи, но и да оставиме добра база за напредок на идните генерации да не почнуваат од почеток. Овде во Кратово денес се санира мостот над Кратовска река на самиот влез на градот. Се работи на коловоз и на пешачки ленти. Се реконструира и пристапниот пат до Центарот за итна медицинска помош, а во план е и санирање на влечиштето на регионалниот пат Кратово-Пробишти. Ова се само мал дел од проектите што се работат за граѓаните во оваа општина. Поврзувањето на селата со градовите со патишта, поврзувањето со соседите преку автопатите и отворањето на гранични премини е од клучно значење и за граѓаните и за државата. Затоа продолжуваме да градиме 260 км автопати, 300 км експресни патишта, 900 км локални патишта, рехабилитираме повеќе од 1500 км постоечки патни правци. Пуштен е во употреба автопатот Миладиновци-Штип, а патните правци Штип-Радовиш и Штип-Кочани ќе бидат целосно пуштени во употреба во следниот период. Ги прошируваме капацитетите на меѓународните коридори, ја подобруваме економијата, ја прошируваме патната, железничката и граничната инфраструктура на клучните премини Ќафасан и Деве Бајра. Со капиталните инвестиции вложуваме во зелена, одржлива, развојна, растечка и конкурентна македонска економија. Ја гасифицираме земјата, пониски сметки и почист воздух за сите. Го менуваме начинот на греење. Фасадите на зградите на јавните институции ги правиме енергетски ефикасни. Градиме пречистителни станици, ги чистиме водите кои ни ги напојуваат плодните земјоделски полиња. Инвестиравме во колекторскиот систем во Охрид, за да си го зачуваме Охридското езеро. Ја чистиме почвата од ѓубре со тоа што вложуваме во градење на регионални депонии за отпад. Градиме и работиме честно, домаќински и одговорно за сегашните и идните генерации. Почитувани, наследивме хаос во нецелосни, лошо проектирани и недомаќински проекти на патишта со промашени траси. Денес ги санираме штетите од нив и не запираме додека не изградиме современа држава. За 3 години покажавме дека можеме и умееме. По 15 јули ќе покажеме дека можеме уште повеќе и уште подобро.